Добар ден, почитувани гледачи. Остеопорозата се смета за тивка епидемија и меѓу 10-те најчести болести на денешницата. Доколку навреме не се открие и не се почне со соодветен третман, тогаш на сериозно може да го наруши квалитетот на животот, да доведе до скршеници, а тоа пак и до инвалидитет. Во светски рамки постојано расте бројот на оние кои што имаат и кои што се дијагностицира остеопорозата, па затоа многу поголемо внимание се посветува на превенцијата. Доколку навреме не се открие, тогаш ги извикува оние последици и оние посериозни потешкоти за кои што и предмалку спомнав. Токму затоа денеска во визита се подетално ќе објасниме што е остеопорозата, кои се причините, ризик факторите, како се дијагностицира, како се превенира, но посебно ставајќи акцент на оние истражувања кои што укажуваат на придобивките од правилната исхрана, физичката активност во текот на младоста, во текот на животот и за да превенираме остеопороза, но и доколку веќе се појавила, нели полесно и подобро да ја истретираме или пак да го контролираме сетото. На оваа тема денеска во визита разговараме со професор доктор Зора Узуновска, специјалист клинички имунолог, редовен професор на факултетот во Велес, смер нутриционизам во рамки на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Добар ден, професор Узуновска, и добре ни дојдовте во визита. И поздрав на гледачите на канал 5. Така. Зборуваме за една тема, остеопорозата, која од година во година веројатно си ги зема поголемите размери, барем она што во светски рамки е прикажано при испитувањата и истражувањата, и токму затоа треба многу повеќе внимание комплетно сите да посветиме на превенцијата. Па знаете како, остеопорозата на вистина е болест на денешната цивилизација. Ние многу седиме и практично тоа е болест на модерното општество, затоа што се карактеризира со губиток на густината на коската, значи нормалната архитектура се нарушува и со тоа склоност кон фрактурна диатеза, односно скршеници, кои можат, како што спомнавте, на вистина да доведат до инвалидитет. Но, интересно е, пошто Америка има свои податоци, ние, нажалост, ги немаме и секогаш зборувам дека треба да имаме една подобра база на податоци, каде што би можеле да дојдеме до одредени заклучоци. Америка, на пример, 10 милиони американки имаат пониска коскена густина, 18 милиони детектиран е намален ниво, значи негде остеопенија, како што нарекуваме, значи со ризик да развијат остеопороза, 2 милиони мажи, гледате мажите овде ка се малку поштедени во однос на жените, и интересно е дека се регистрирани 1,5 милион фрактури на годишна основа, што повлекува социоекономски проблеми и потребен буџет, пошто вие треба да ги хоспитализирате и санирате тие фрактури, и тие трошат американците некаде 14 билиони долари. Така да, навистина е сериозен проблем со тоа што имате многу фактори. Така, кој што влијат. А ризиците кај жените се, нели, велиме одредена возраст, кога и треба да се почне и со редовните прегледи, односно оние превентивни прегледи, меѓутоа се случува и кај жени кои што се уште се работоспособни, така, па имаат одредени потешкоти, она што го велите го нарушува квалитетот на живот, а потоа може и до други посериозни компликации да доведе. Да, затоа што остеопорозата може да биде во поредок случај идиопатска, значи не ги знаеме причините. Понатаму може да биде примарна, значи да се појави и да екзистира само како остеопороза, или може да биде во рамките на други заболувања, во рамките на хипертиреоза, хиперпаратироидизам, миелом и така натаму. Но интересно е дека остеопорозата може да се јави кај жена која не е се уште во менопауза. Мораме, значи, менопаузата да ја истакнеме кај жените. Ризичниот период кај жената, кога веќе организмот станува склон, нели, кон многу заболувањата. Точно, затоа што кај жената естрогените го штитат организмот и тогаш ние немаме проблеми како што ги имаат мажите. Например, тие порано може да добијат инфаркти, хипертензија, кардиоваскуларни заболувања, хиперлипидемија. Но
кога естрогените не не штитат повеќе, тогаш кај жените, нарочито оние кои што има, значи може и порано, но особено во менопаузата и ние велиме после менопауза, рачунајте да е тоа просек после 50-та година, значи кога е задната менструација, тоа е малку релативно, флуктуира, Ali се очекува, да, се очекува. Ако, например, ние имаме во 45-та година губиток на менструалниот циклус, во тој случај зборуваме за рана менопауза. И тоа може да има своји последици, консеквенции на здравјето, на коските и генерално на здравјето. Иначе, покрај постменопаузалната остеопороза постои сенилна остеопороза, значи во староста над 65 години, мада сега господата не сакаат, само го викаме повозрасните. Личности, да. Како рековте дека многу фактори влијаат на појавата на остеопорозата. Порозност, кршливост, губење на густината како еден вид на сунгер, така изгледаат тие порозни коски? Точно. Затоа што порано, додека не бил откриен дексадензитометарот, кој што Македонија го има, некаде од 2000-та година, јас се сеќавам дека дојдов, кога веќе докторирав на проблемот на остеопороза. И тук му за остеопорозата беше да, докторскиот труд ваш. И тоа во реуматоидниот артритис, затоа што реуматоидниот артритис, покрај значи, промени цистични на малите зглобови, што зборува за локална, значи деструкција на коската, постои генерализирана остеопороза, намалена густина и тоа можете да го детектирате со дексадензитометар, неинвазивна метода, со тоа што можете и во смисол на превенција, ако вие сте плава, имате грацилна конституција, значи тенки коски, мало стопало, тогаш сте повеќе предиспонирани за остеопороза во однос на другите. Или, например, ова што спомнавте, па скоро се, ако земете, се скоро е мултифакторијално. Значи, многу болести не можете да изолирате една причина. И остеопорозата е клатантен пример на една мултифакторијален мозаик од пол, значи женски, од генетика, значи може да постои предиспозиција генетска. Ако можеме веќе да почнеме со генетски инжиниеринг, уместо да кроиме мали хитлерчиња или на пример Клаудија Шифер да ја прекроиме, али може значи да укроиме тој ген кој што можда е одговорен затоа што ние сме го откриле редоследот, но не знаеме кој е компетентно за што за синтеза во нашиот организам. И во тој случај, кога имаме ладни денови, например, Скандинавија, скандинавките се повеќе предиспонирани за остеопороза него овие јужни делови. Понатаму рековме падот на естрогените, понатаму тие паратироидниот хормон, значи парат хормонот може да влијае и колагени абнормалности, затоа што голем дел е во нашиот организам протеин наречен колаген, кој е одговорен не само за цврстината на нашата кожа, не само на дворешниот извид, и туку и во структурата, значи влегува и околу крвните садови, зглобови, дигестивниот тракт, значи сите органи и тој е некаде 35% од сите протеини во нашето тело и колаген практично, ако постои абнормалност, може исто да се појави остеопороза и физичката активност, па онда начинот, значи, начинот како живееме. Ама физичка активност и начинот на живот уште во младоста, така? Не велиме кога ќе дојдеме на тие години, па тогаш нешто да менуваме. Видите, значи, тоа е она што умешно го спомнавте, а тоа е дека ние треба да градиме некаде до 30-та година. После 30-та година веќе почнуваме со разградување. Значи, коскената густина или пикот на коскената густина е околу 30-та година. Ние во Македонија не знаеме кој е нашиот пик.
Znači, ne sme napravile takvi analizi, sve to tveke gi ima. Mojte istražuvanja koga istražuvam za osteoporozavo reumatoidniot artritis, od toga što konstatirav deka koskenata masa na srbinkite, znači, pošto rabote u Srbiji, i žive 20 godine u Srbiji, znači, beše pogolema od ta na francuskinjite, a pomala od amerikankite. Znači, interesno je da vidime Balkan sega, koga bi napravile screening, da li imame pomala koskena gustina, na primjer, od Grcite, koji ima tu što poveke sonce. No i nije imame sonce. Dovoljno, ne li? Da. I interesno je deka jednostavno morame mnogu raboti da fokusirame, mnogu raboti da izememe vo predvid, mnogu raboti koji može da ni pomognat. Interesno je da kažeme deka telesnata težina, ne li velime stalno deka je potrebno, znači da bideme vitki, da nemame pogolema telesna težina, no interesno osteoporozata, da kažeme, je vo pomal stepeni izrazena kaj on je koji što se umereno gojazni. Znači, debelinata je pomal rizik faktor. Što da izbereme? Работава тука, нели? Што е подобро, едното или другото? Во секој случај, нели, секој си се грижи колку толку така да си одржи некој оптимално здравје, а ако самите тоа не го правиме, веројатно ништо од страна не би можело да ни помогне, па и изложеността на сите штетни надворешни влијанија. И помала резервата ке ни биде, значи, ако имаме... За во тие години, да. Вака може би кога би размислувале, велиме па како до 25 или 30 години природно се создава и колагенот и густината на коските, а од 30-та веќе почнува намалената продукција. Ние мислиме дека кога ќе дојдеме во оние години околу 50-тите, 60-тите, тогаш се случуваат драстичните промени, ама се почнува многу порано, а не сме веројатно толку многу свесни. Знаете, затоа што можда не сме свесни за фактот дека како га разговаравме вие и јас, реков дека се е единство на спротивности. Ние практично не сме свесни дека со раѓањето создаваме нова смрт. Или како вика Кевал Монтено, среќа воли со тугом да шета. Значи, среќа, тага, плач, смеја. Значи, сето тоа и за да бидеме здрави, значи, ние мора да имаме и здрав ментален склоп, значи, треба да имаме оптимизам, треба да кажеме дека, еве, чашата е, ако беше до пола, чашата е полна до пола. Не чашата е празна до пола. Зато што се влијае на нашето здравје. Така, да. Ќе ги вклучиме и нашите гледачи, да ги слушнеме и нивните прашања, а секако имаме и доволно време за да ја разработиме целата оваа тема посветена на остеопорозата. Доколку веќе имаме никого на линија, можеме да се слушнеме. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Ве слушам за темата за остеопороза. Така. Особено на жени после менопауза. Така. И сега, јас ем сум во менопауза, ем ми пијам тамоксифен. И како ќе се одрази тоа на густината на коските на остеопорозата? Да, само ќе ни повторите, да, што пиете? Не слушнавме убаво. Тамоксифен после операција, оперирана сум на дојката. На дојка. И хемотерапијата заврши, а сега продолжувам со тамоксифен. И како ќе се одразуват после на тоа? Добро, дали ќе се одрази сето тоа, но и препорака и совет да се направи, може би... Да, добро би било, господјо, да направите дексадензитометар, затоа што може би не треба да имате никаква грижа. Може би вашата коскена густина е во границите на нормала за таа возраст. Значи, треба да прво констатирате дали имате намалена коскена маса, па дури тогаш да превземете одредени мерки. А оно што можете е да се движите колку можете, да имате физичка активност, да консумирате повеќе зеленчук и овошје и во тој случај не би требало да имате грижа. Така, да. Добар ден и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме и вас. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодариме. Се јавувам од Битола и имам едно прашање.
Докторка, аз имам почетна гонартроза двустрана. Еве викам 3 години ми вадат водата от коленото. Па сакам да ви прашам дали сметате вие дека еден ден та вода ке може да се намали или некој природен начин, доколку знаете, на природна база, дали нешто ке помогне за вадење нешто, за исчезнување на водата од коленото. Знаете како, тоа баш не е стрикно со ова остеопороза, затоа што гонартроза е практично губиток, стеснување на просторот во коленото, на тие зглобови, и постојат одредени препарати, треба да се консултирате со ревматолог, значи јас работев 15 години на ревматологија во Србија, но значи е потребно да видите дали можете да добиете одредени лекови кои може да ја обноват малку рскавицата, да ја регенерират, мада најтешко се обновува. И од друга страна, не треба да додавате во килажа, затоа што ги теретувате зглобовите, не знам која е моментално вашата килажа. И тоа е друг проблем, значи гонартроза. Вадење на вода е практично инстилирање на кортикостероиди, но и кортикостероидите морат со внимание да се користат, затоа што може да доведат до деструкција на зглобот. Така да. И уште еден гледач, добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Би сакала да прашам само каде може да ја најдам докторката, каде ординира и како да дојдам до неа. Да. А имате конкретен проблем некој во моментов? Висок степен на остеопороза. Аха. Така, добро, затоа со внимание ќе не следите до крај, така, за да ги слушнете и сите останати препораки и совети генерално се однесуваат за сите, посебно и исхраната, стилот и начинот на живот. Каде може? Ха. Па знаете како овај, јас морам малку ово да го кажам. Значи, кога јас се вратив во Македонија 2000-та, јас ги понудив своите квалификации на медицински факултет, но тие ми рекоа дека сум преквалификувана. Така да, јас работев кардиологија и реуматологија во Србија, а овде работам како редовен професор само. Значи, можам евентуално, ако нешто можам да и помогнам на гледачката, можда на некој начин да оставам еден контакт, телефон, па да дадам некој совет. Така, да, барем совет и препорака. Да. Веројатно и како што слушнавме, го има проблемот со остеопорозата, па... Секој совет, препорака би бил добре дојден, нели, за секого, да, за да смениме нешто и да направиме нешто подобро, нели, во таа ситуација. Доктор Зора, рековме дека многобројни се причините, многобројни се и факторите кои што доведуваат. Дава ли некакви симптоми остеопорозата, бидејќи велиме кога има некаков симптом, навреме можеме и да изреагираме нешто да направиме. Се манифестира ли некако или кога ќе се случи првата скршеница, веќе дознаваме дека баш така, значи не баш нема некоја одредена симптоматолог. Единствено што можеме да направиме, знаеки го фактот, дека сме во менопауза или дека имаме намалена активност или се ова што го зборувавме во тој контекст, можда би било добро да направиме една дексадензитометрија и да знаеме каде сме со коскената густина и да продолжиме со здрав начин на живот, во смисол не значи дека не треба да се напиете чаша вино, не значи дека не треба да отидете во ресторан и некогаш баш да се најадете. Меѓутоа, не сум за тие ригидности, значи, стално прокламирам на студентите дека не треба строга диета само во еден контекст да јадеме само овошје, само месо. Така, ти некогаш знаеме од една во друга крајност, точно, така да точно, завлизам. Па може и во кахексија да отидеме или во булимија. Значи, не... Меѓутоа, потребно е да се внимава, не може да се констатира сем
ovaka. I porano to što je dobro za dexadensitometar, što mali te promeni može da se konstatira. A to ono što rekao me osteopenija, toga što sme daleko od osteoporoza, pa sme podaleko ušte od teškite formine osteoporoza, zato što ne sekoja, znači na malena gustina doveduva do fraktura. Ali najčesto fraktura može da nastane na rbetniot stolb, na kolkot i na račniot zglob. Duri imame i traumatski, znate, žena koga pađa nekako instinktivno, znači i so rakata i toga fraktura radi lokotipiko, znači i tuka. Međutom, nemate drug način, ušte po čudno je deka vi možete da se nakašlate, vi možete voliti i može da se javi. Ako se raboti za teška forma osteoporoza koja go dostignala pragot za frakturu. A prethodno ništa ne bilo ni konstatirano, ni pregledano, verojatno i napraveno kako pregled. Da. To je prvi od moment koga doznavam i togaš verojatno malko je veće i poteško i pokomplicirano, ma sepak... Ima nadež za da nešto tako ima, apsolutno. Prvo ima i lekovi, ima lekovi, znači za osteoporoza, kako što je kalcitoninot, pa bi fosfonatite, pa beše jako popularen alfa D3, zato što vi mora da imate adekvatna proporcija na proteini i na kalcijum i na vitamin D, zada možete da pomognete vo održuvanje na struktura tanakoskata. Tako da, kalcijum odneli, sve koga ga spomnuvam i na prvo mesto je koga zboruvame za cvrstinata i za zdravije to zdravi koski. Međutom, mnogo je važno i vitamin D za da može da se apsorbira, tako kalcijum od. Nikogaš ne je toliko strašen nedostatokot koliko što načinot na zadržuvanje to ili pak apsorpcijete ili načinot na koji go gubime kalcijum od? Pa znate kako imaše ova jedna moja studentka ispitivanja praktično kada koliko ženite konsumira kalcijum. Baš ovije koji što treba da ima to odredena količina 1500, da kažeme, miligrama i konstatira deka pogolem broj od ženite ne vnesuvata dovoljno kalcijum. Isto tako, porano se smetaše deka meso to, znači, neli, pa svinsko meso, pa fama, pa vlijaje na lipidni od status, pa otamo i na kardiovaskularni te zabolovanja, cerebrovaskularni inzulti ili šlogovi, popularno rečeno ovo naši od narod. I sve to predizvikano so konsumacija na meso, denešnji te stavovi ne se takvi, no... nije napraviv me istražuvanje. Mnogo je pomal del vo svetoc za ulogata na nutricijata vo osteoporozata. Znači imate mnogo istražuvanja koji se na molekulare nivo, metabolički nivo, farmakološki nivo, no ne vo odnos na ishranata. Znači koga konsumirate, a nije veki i takvi imame svoji iskustva, znači bazirani na naučni dokazi, a to je deka jedan del na ženi od svoji, znači prvo generalnog i posmatrav me prosečenata vozrast koja, a posle toga i podeliv me na starostni grupi i praviki prašalnik što ti je konsumirat. Znate, mnogo je poteško da verificirate kakov je impaktot na hrana tako prospektivno treba. Znači, treba da se obereme svega 500 ženi, da kažeme. To je bara seriozni istražovanja, seriozna institucija. I hrana, način na hrana i da pratite da li ste disciplinirani ili ne, to je posebno prašanje. I da konstatirate na vistina što se slučiva. No, koga vaka dobivate, znači, jedna slika što i na koji način se tije ženi hranat. Znači, gledav me od aspekt na meso i mesni proizvodi, pa gledav me od aspekt na mleko i mlečni proizvodi, poradi kalcijumot i zelenčukot. Isto i ovošeto. I interesni se podatocite deka mesoto i zelenčukot, pa duri i mlečnite proizvodi. Interesno, koga gi posmatrav me tije ženi od 40 do 49 godini, na njih ne
deluvaše tolku, znači ne korelira so načinot na ishrana. Svega to dovedu jedno drugo prašanje, da li imame, znači, drugi fiziološki mehanizmi koji imame ušte estrogenot. Znači, imame se mehanizmi da se ušte, znači, onoj switch koji što smo ga dobile, natempirala ona rezerva, ušte ja koristime i nema takva značajna korelacija. No, ako togaš ne se ishranuvate pravilno, togaš možete konsekvencite da gi osetite pokasno. I togaš zaključujeme deka kaj ženite vo postmenopauza, ako posmatrate generalno, da ne gi delite vo vozrasni grupi, mesoto sekojdnevna konsumacija ili 3 do 5 pati konsumacija, najpoveke za ovaj teletina, svinjetina, piletina, znači, konstatiravme deka korelira so padot na koskenata gustina, so pogolema incidenca na osteoporoza. Ako ga gi podelivme na starostni grupi, toga od 40 do 49 nemaše korelacija, a 50-59 i 60-69 značajna korelacija. Znači, naša ta poraka je i naša ta preporaka je, znači, konsumirajte, jadite meso, ali najdobro bi bilo 2 pati nedeljno. Zato što ti je što 2 pati nedeljno, jedno što 2 pati nedeljno konsumirati je ima najdobra koskena gustina. Nad 69 godini pak, kako da rabotite, završile i deka tuka ne možeme mnogu da popravime nad 69 i nemaše takva korelacija. Što beše sprotivno, da kažeme, so zelenčukot. Aha, znači, kako što pokaže to? Da, interesno, znači, bez razlike što meso to je mnogo bitan element, znači ne treba da go isključujeme, ali ne morame sekoj den da jademe meso. I gledame deka to se reflektira. Međutoa zelenčukot ne samo što toliko pati sme slušale i za antikancerogeno dejstvo na zelenčukot, naročito na ovije zelkasti formina hrana, znači karfiol, brokula. I interesno, znači tu kad dobivme nekoj drug zaključok, deka povtorno koga na godini gi delime, 40-49 ništa posebno, neimpresivna korelacija. Međutim, ostanatite starosni grupi, značajna korelacija so sekojdnevnata ili 3 do 5 pati konsumacija na zelenčuk, komparirano ili vo odnos na onije nekonsumeri, znači koji ne konsumira zelenčuk, ili 1 do 2 pati. Što znači deka na vistina je interesen podatok. Во секој случај сето ова покажува дека исхраната си има големо и значајно улога и добро значајно место. И во превенцијата, но и откако веќе ќе се појави. Така, а велиме на превенцијата и најмногу треба да работиме. Да. И затоа е советот, значи, консумација на зеленчук, помалку месо, овоштије секако, затоа што месото, знаете, ствара и поголем ацидитет. Имате еден автор кој цела книга има кој што тврди дека ракот со докази е практично киселоставо нашиот организам, а ние ја зголемуваме со месото, а ја намалуваме и алкализираме со зеленчукот, го има тој капацитет. И исто така се смета дека месото, неговата консумација може да ја некои автори во своите истражувања dokažale deka može da je zgolemi ekskrecijata na kalcijum. A ako je zgolemi ekskrecijata i ne vnesuvame dovoljne količini vitamin D, toga što može da se javi osteoporoz. Tako, da. Секогаш што велиме препораките, нели генерално важат за сите нас, ама повторно е многу важно и значајно што поединечно за секого, така? Кому нешто одговара, кој смее нешто, не смее, нели... Ja stvarno, stalno, može bi čak su mi dosadna na studentite, stalno im velam ne belo i crno. Jednostavno mora da postoji tailoring, krojenje. Znate, od jedan najobičan lek, znači vi je možete da reagirate, ja možem da ne reagiram, tretata osoba dobiva alergija.
Znači, nije... Mora me da vidim, zato može bi smo i najdobri doktori na sebe, ako seriozno go shvatim to. Zato što točno može me da doziram i da vidim što ni prija. Da, što, što ni prija, tak, apsolutno. Tak. Znači, nekomu prija, ja imam i ovaj, prijatelji koji što stalno trčat. Stalno vežbat. Znači, stalno on ima potreba od to. Znači, nivniot organizam to abara. A mene, na primjer, fantastično mi odgovara prošetkite. Ili vi je, na primjer, najedan... Zato ima različne fizičke aktivnosti, pored ona i možnostiti koju kako saka. Tako? Znate, jedna što znači, ima mnogo interesan moment, pošto moj sin, ovaj, znači, je stomatolog, međutim, mnogo vežba. I mi veli, da, ti ke zemeš ova za steganje, znači, kao, kao jedan roler i ovaj ke se protegneš. I ja mu se falam, a ja 15-20 pati napravim. On kao, koga posle to, znači, takvo vospalenije dobiva. Tak, da. Znači, znači mora, mora, da, mora da. Da dozirate i da vidite što vam vi odgovara. Naprimjer, ne smije ovaj... meni tu da go preoptebretuvame organizmu ti tijelo, to tako? Tako. Naprimjer, velat nemojte mnogo ovoštije, nemojte... Mm-hmm. Mene osobeno mi prija na sabajle da kažem ovošje. Znači, da li je to banana, pa su nekoj orev, pa su nekoja pomaranđa, portokal... Jednostavno, mene to mi odgovara. A nekomu možda odgovara proteinski, nekomu odgovara tklici. Tak, tak. Avo zavisnost može biti od zdravstvena ta sostojba, tako? Koji što točno, treba da. I kako da go tak. Počne, neli dino, tutro to, učekot, pa potoa, neli večerata, do koga, kako i što da, da. Što da vnesuva, tako? Zato, a neli, sikogaš velime sakame da go napravime najdobroto, ama treba i da se konsultirame, tako? Točno. So lice koje što ke ni go dade najdobri od sovet. Imamo i nutricionisti, brate, ovaj, na naši od fakultet generaciji veke izleguvat od 2008. I ovaj, stvarno može da pomognat. Zato što od jedna strana imat medicinski background, mm-hmm. od druga strana imat ono što je potrebno vo nutricionizmu, tako da može da ga iskorista. Tako da. A, koja će bide vaša ta preporaka? Evo, ke reče me, до припадничките сега на понежниот пол. Да. И кај мажите ја има остеопорозата, меѓутоа многу значително помалку помало, и малку помало, на поодминати да. Години така се да. Појавуваат кај нив тие да. Први симптоми. Pa za site ženi baš bi sovetovala ako veke znajeme deka nizok body mass index, to je praktično telesna visina i telesna mm-hmm. težina, se koji može da si go presmeta. Znači, telesna ta težina ja delite so kvadratot na vaša ta visina. Aha, i će dobijete tak. Određen indeks. Dobro. I to indeks se dviži, na primjer, imate 20 indeks, mm-hmm. koji što je normalan, na to, znači, veke se zgolemuva. I svega, ako imate umerena težina, umerena, vo toj slučaj ste poveke prevenirani od osteoporoza, pa ako ste temni, pa ako dovoljno se sončate, pa ako imate ušte menstrualen ciklus, znači nemate potreba. Makar što jas, mnogo ete sum vljubenik vo toa deka je ubavo da se napravi screening baš vo onoj kontekstna koga, prevencija. Na koja, naprimer, kaj uzrast? 30-ta godina. Mm-hmm. Tuka, znači 25-30, da vidime so koji rezervi nije raspolagame. Mm-hmm. I može da se proceni ponatamo. Može me da predvidime da. Normalno značinot na život, znači fizička aktivnost, da, ne preteruvajte. Mm-hmm. Znači, tak. Komu odgovara da trča, komu da odi, na primjer, nije i na najteškite srcevi bolni, koga rabote na ovom, znači, institutu za srcevi bolni, preporačuvav me, imaše pateki i pateki te imat odreden, kako bi rekla, nagib. Ugornina. Ugornina, taka. Da, i veli me, prva staza, prva pateka za tije poteškite, vtora pateka za polesnite, za onije najlesnite, znači do četvrta pateka, tako da možete, znajete, ne morate da preteruvate. A što znači to? Eve, konkretno, da ne bideme abstraktni. Naprimjer, tri pati da odite malku zabrzan odo, mm-hmm. odnos na godinite normalno, da. Znači
polovina čas do 45 minuti. Tri pativo nedela, da vi ste go rešile problem od sofizička ta aktivnost. E sega, a nije uopšte mnogo za da se odvoji, ne li vremena potekla na nedela? Da, a nije, sedim me pokraj laptopi, pokraj kompjuteri, kafe ni suva me, saka me, ja zgobožavam kafe to, na primjer. Da, i sikogaš si naujam izgovor, tako deka sega nemame vreme ili bek deka taka. Se me so mnogo drugi obvrski i deka malko kje počeka, ma ne može da čeka. Točno. Se to to, tako? Kje go počustvujeme. I treba da se sakame sebe si. Mm-hmm. Znate, veli me... Nemoj da bideš narcis. Ne zboruva me za to. Zboruva me da se sakate, da se poštuvate, toga što go sakate i svoje to telo. I ke se grižite i za sebe harmonija. Si, tako? Znači imate harmonija pomegu duhot i telo, to go reflektirate nadvor i to se reflektira kon vašata ubavina. Знаете, луѓето кога стареат, mm-hmm. во зависност од тоа како се однесувале, се појавуваат цртите на лицето кои може да одразуваат злоба, пакост, mm-hmm. цинизам, тага. Значи, затоа јас велам бидете позитивни и рефлектирајте, ако веќе рефлектирајте позитивна енергија. Така, така, да. Ке биде добро за вас и за точно, другите. Е, ова ќе ни биде следна тема заедно со вас. Така, ќе ја посветиме комплетно на сето ова, за да ги извлечеме најдобрите поуки.